Добро, навистина, денешниот ден е денот на жалоста. Убаво е што граѓаните се собираат секаде да помогнеме, конкретно на луѓето. Прво да кажем дека не е време ниту за критики, ниту за некои посебни други активности, не е време ниту за сликање, ниту за посебни изјави. Време е за конкретна помош на граѓаните. Овде сме соберени од Социјалдемократскиот сојуз и неколку институции кои што се предводени од Социјалдемократскиот сојуз. Општинските институции на Куманово, Струмица и Центар, кои што доаѓаат со своји ресурси, ги ставаат целосно на располагање на државниот штаб, на штабот на градот Скопје и штабот на општина Газибаба во функција на координирано и организирано помагање. Сите наши активисти од Социјалдемократскиот сојуз кои што се овде со алатки за помагање, ќе се распределат денеска во две групи, во Сингилич и во Стајковци. Продолжуваме утре во Ченто, продолжуваме утре во Булатино и во Булачани, Црешево и на други места. Дојдовме со неколку специјализирани возила за испумпување на вода и со технички води од противпожарните станици, тоа се десетина возила. Дојдовме со донаторска помош, пред се вода и прехрамбени продукти кои што ќе бидат поделени овде во регионот. Се надевам дека ќе бидеме добро организирани, заради тоа што недостасува организацијата при испорачувањето на помошта, која што е од драгоцено значење. Овде се искусни луѓе со нас, кои што ги знаат точните локации на помош и се работи на конкретно испорачување на помош на граѓаните во нивните домови, во нивните подруми и во нивните дворови. Се надевам дека сите граѓани кои што може да се вклучат во помош ќе помогнат, но тоа да го прават на координиран и организиран начин и навистина е време за помош. Почитувани граѓани, да помогнеме секој со се што може. Вода, прехрана, хигиенски средства, пари, секој со што може да помогне, заради тоа што само на тој начин ќе подадеме рака кон нашите сограѓани на кои што им треба помош токму овие денови. Благодарам.